Вчера, односно 25 декември, заврши рокот за поднесување на барање за дополнителна мерка 1.4 за предадена и произведена оризова арпа. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Кочани информираат дека во периодот од 1 октомври до 25 декември има поднесено и обработено 1001 барање од земјоделците. Корисници на оваа подмерка се земјоделските стопанства кои имаат засејани и ожнеани површини со ориз и се корисници од подмерката 1.1 на оваа уредба и оствареното производство на оризова арпа од род 2018 година да е предадено на регистриран откупувач или во сопствениот преработувачки капацитет, запишан во регистарот на откупувачи, за количините кои се произведени и предадени во периодот од 1 октомври до 25 декември 2018 година, кои не надминуваат 5,5 тони по хектар. Висината на директните плаќања изнесува 5 денари по килограм.